Во акцијата за расчистување на отпадот што ја спроведува административните службеници од Кочани на неколку локации беше собиран сметот и дистрибуиран на градската депонија. Општинската администрација расчистуваше непосредната околина на фабриката за вода. Оваа акција и вакви акции се повеќе од потребни, бидејќи во целиот нашиот регион има премногу смет кој што е фрлен несоодветно и навистина ствара една комплетно лоша слика за целиот нашиот регион и секако ја загрозува целокупната животна средина и условите за живот на граѓаните. По кој знае кој пат излегуваме и навистина вчера кога ги утврдувавме локациите, кога го посетивме ова место, беше очајно, навистина смет на сите страни, пошто интервениравме и јавното претпријатие во рамките на своите можности со целокупната механизација интервенираше, што навистина направи еден простор каде што можевме после тоа ние денеска да се вклучиме и да она што остана го прибереме и навистина направиме една поубава средина и да навистина овој дел од природата биде колку толку очистен и заштитен. Со неколкуте акции за пошумување спроведени во изминатиот месец и половина, општина Кочани овозможи засадување на околу 4000 садници на различни локалитети во Кочанско. Акции за чистење на отпадот се спроведува и кај спомен домот Асном, споменикот на слободата и во близина на градската депонија.